За 10 дена оризарите од Кочанско излегуваат на протест, прв за оваа година. Како што велат, намалувањето на производната цена, слабиот откуп на оризот ги става во мат позиција, а катастрофална е откупната цена на оризовата арпа, која се движи од 18 до 20 денари. Најавуваат радикални протести, со цел да го добијат она што го заслужуваат и оризот како култура да продолжи да се произведува. Сме собир на кој се договоривме дека ќе направиме протести, земјоделски протести кои ќе бидат порадикални, бидејќи вака како што ги тераме работите во оризопроизводството и каде што цените ги манипулираат земјоделците, не можеме да издржиме ние повеќе во ваква ситуација, бидејќи помош од Министерството за земјоделие немаме никаква. Ова што се случува со откупот е катастрофа. Во амбарите ни стое комплетно реколто 25 ни стое скоро целата, дали 5% е земано, откупувачите не откупуваат и така сме доведени во многу тешка ситуација. Ние како национална мрежа инсистиравме и во Министерството за земјоделие и кај владата да производната цена си биде онаа цена која е реална, не може да се симнуваат. Ние баравме откупна цена на оризовата арпа 40 денари да се биде, за да може и ние земјоделците да кажеме дека работиме со некоја си минимална добивка и тогаш. Главното барање е производната цена да биде околу 30 денари, а не 23 како што е моментално. Со оваа цена незадоволително е да се одгледува ориз во Кочанско и се повеќе земјоделци се откажуваат од работа и производство на ориз. Министерството има испратено само 3 барања. Да се коригира производната цена. Производната цена на 500 кг е 30,69. Тоа е направено од Институтот за ориз во Кочани и од иминентни стручњаци. Сега министерот вика, за мене е релевантно Институтот во Скопје, за земјоделие што е. Меѓутоа, дека они се под Институтот на Скопје. И мислам дека цената е таа. Цената е направена врз база на 750 кг по единица декар. Не е 750, него испод 500 кг е. 450 до 500 кг. Значи, со 500 кг цената испаѓа, како што реков, 30,69 и тоа со меркантил семе. А која е семејска роба, испаѓа 33,69 динара. Што значи, ние за 18 динара нема да произведуваме и оризот како култура ќе исчезне од полињата. Нивите ќе бидат бари ќе станат. И пак ќе бидат ливади и нема ништо да биде. И тие деца што се намислиле да се бават од земјоделие ќе се отидат од државата, ќе ја напуштат. Амбарите се полни со ориз од претходната реколта, а во април треба да започне новата сеидба. Колку од полињата ќе бидат под ориз годинава останува неизвестно, бидејќи како што велат земјоделците, со вакви цени тешко дека ќе се работи ориз.